Во програмата за одбележување преку свечена седница на Советот на Општина Росман и Локалната самоуправа, на овој ден му се даде потребното значење како важно случување во цела општина. Пред 22 години Општина Росман стана самостојна општина со собствена администрација, градоначалник, своја локално одлучување и уредување. Денеска на денот на честувањето, градоначалникот Бранко Јанев и Советот на Општината предвидува и организира одржување на свечена седница на Советот на Општината. Седницата ја отвори председателката на Советот Марионка Печевска, а обраќа имаше и градоначалникот на Општината Бранко Јанев. Во својот говор, првиот човек на Росоманска општина Јанев зборуваше за работењето во изминатата година, за работењето во 2018 година, но и вложувањето во разни инвестициони проекти и најави за нови вложувања. Бизнис секторот исто така има најава за вложувања во неколку инвестиции во општината, а самата општина во комуналната инфраструктура, потоа проекти во сферата на јавните предпријатија и служби, како и подобрување на условите на здравствената заштита, образование и културно издигнување. На свеченоста на учениците Ѓорги Димов, Ружица Груева и Мартин Јованов им беа врачени пофалници и награди за достојно презентирање на општината надвродне за постигнати резултати во самото образование. Во културно-забавниот дел настапија ученици од Општинското основно училиште Перетожев и групата Дакапо Бенд. Свечената седница ја следеа представници на државни институции, градоначалници на неколку општини, раководители на јавни и приватни предпријатија, граѓани и ученици од Росман. Привилегија и задоволство, но истовремено и голема обврска е што ја представувам општина Росман. Токму така ја доживувам и мојата функција на градоначалник на општина Росман. Општина Росман има околу 4000 жители, убаво место положба, плодна земја, близина на реката Црна ја права тоа општина атрактивно место за живење. Во екот на летната сезона, општина Росман е вистински центар на тиквешијата. Наликува на еден голем откупен центар и тука своите производи ги пласираат сите земјоделски производители од целата тиквешија. Општина Росман постои и функционира од 1996 година, односно 22 години. За овој период сите мои предходници, колеги на свој начин оставиле белег во својот во развојот на општината. Верувам дека и јас ќе дадам еден свој скромен придонес во развојот и афирмацијата на општината. Како избрано лице ја имам честа и одговорност пред граѓаните преку разни реформи и разумна политика да ги решавам отворените прашања кои се однесуваат пред се на локално, но и на национално ниво. Програмите кои што содржат значени проекти за подобрување на условите за животот на граѓаните во општината, во општина Росман и локалните средини треба да се имплементираат, започнатото да го завршиме, бараното од граѓаните да го исполниме. Предизвиците се големи, а ние како избрани лица имаме одговорност пред граѓаните да ги оправдаме нивните очекувања и довервата која што ни ја дадоја на непосредните локални избори за развој на нивните општини и подготовка на истите за влез во европското семејство. Секоја општина се стреми да биде успешна, а секоја успешна општина на крајот од годината ги сумира сработените проекти од претходната година, проектира нови развојни планови со кои настојува да биде уште поуспешна во идната година. Успешноста пак е критериум кој ги мериме според реализираните проекти и нивната корист во заедницата и незините граѓани. Почитувани присутни, Општина Росман бележи позитивни финансиски резултати. Рационалното и одговорното управување со средствата на граѓаните ќе се искористат за имплементирање на проекти и активности за подобрување на животот на граѓаните на Општина Росман. Јас пак можам да кажам дека сум задоволен од оваа 2018 година, прва година, кога во неа се остварија или се започнаа да се реализират одреден број на проекти. Во оваа прилика би спомнал дел од реализираните проекти од сферата на комуналната и патната инфраструктура во Росман и останатите населени места во Општината, но и од другите сфери. Ќе наведам дел од многобројните реализирани проекти кои што се реализирани или се во тек. Од делот на социјалата за прв пат во Општина Росман, односно за потребите на градинката и на основното училиште, ангажиран е логопед, а во фаза на реализација е и проект за грижа за стари лица, каде што се ангажирани три лица.
Исто така беше реализиран и јавен повик за јавни работи, каде што беа ангажирани 4 лица. Реализирани се многобројни хуманитарни, крводарителски, еколошки акции, вклучуваќи и поддршката на планинарското друштво Трансверзалец за искачување на клепа со преку над 400 учесници. Даваме поддршка на невладините организации, спортските клубови, културно-уметничко друштво, спортските друштва и во таа смисла, еве, како последно, успеавме да набавиме семафор, се со цел салата спортска да биде поефикасно искористена. Во делот од образованието, обезбедивме за прв пат со поддршка на Советот на Општина Росоман за прво одделение комплетен прибор за посетување на училиштето. Во делот од здравството, благодарение на Министерството за здравство и благодарение на Општата болница од Кавадарци, обезбедивме постојана услуга, лабораториска услуга, која до сега беше два пати неделно, но од сега тоа е секој дневно. Во делот од животната средина организирани се еколошки акции во кои што учествува Обштинската администрација на Обштината, Јавната установа Детска градинка, Основното училиште и Јавното предпријатие Росова. Чистење и собирање на отпад во и околу Росова. Меѓу успешните проекти може да ги издвоиме и оние кои што се при крај, односно тоа е набавката на трактор за потребите на комуналец во соработка со Светска банка, односно МСИ проект. Исто така, при крај е и уште една апликација, односно завршување на уште една апликација, тоа е во соработка со UNDP. Повторно, како поддршка на јавното предпријатие комуналец за набавка на едно возило за собирање смет, кое, ете, се надевам дека ќе ни ги подобри условите за собирање и однесување на смет. Во делот од инфраструктурата реализиравме, односно завршивме локален пат кон Мрзен, во должина од 800 метри, и во делот од изградбата на улици, односно асфалтирање и бекатонирање, завршивме туку речи во сите села, беа фатени во Росоман, две во Росоман, две во Трстеник, една во Манастирец, две во Дебриште и во Сирково исто така, две реализирани се улици. Истовремено обезбедени се средства и проект за промена на и решавање на проблемот со водата во село Сирково, кое што е дел исто така од комуналната сфера. Санација и косење на локалните патишта Манастирец, Дебриште, Трстеник и во оваа прилика еве да истакнам дека ни помогна предпријатието, односно акционерското друштво ГОЦ Делч Трстеник. Исто така имавме активности во делот санирањето на полските патишта кои што се исто така од големо значење за функционирањето на граѓаните на општина Росоман. Реализирана е за прв пат манифестацијата Свети Трифун, за прв пат и мисля, че ни дека таа беше доста успешна и оваа прилика му благодарам на сите кои што помогнаа во нејзина реализација. И уште една друга манифестација, тоа е Праскобер 2018 година, каде што традиционално имавме гости од Србија и Романија. Но нашата работа не застанува тук. Од нашите планирани проекти ќе избиваме некој. Се разбира дека има уште предизвици, нерешени проблеми, а ние еве со одредени планирања и со проекти планираме тие да ги еден дел од нив да ги решиме. За оваа година планирано е завршување на односно асфалтирање на локалниот пат Манастирец-Трстеник, решавањето на проблемот со уличното осветлување во Росоман, кој што е тука е најизразен, но и во останатите на населени места. Решавање на проблемот со проширување на капацитетот на детската градинка Праскечка, која е, за жал, нема доволен капацитет да ги прими сите побарувања од родителите за сместување на нивните деца. Доградба и на училници во основното училиште Перетошев. Оваа година, најпосле, и ИПА проектот
е во фаза на решавање, односно тоа е решавање на проблемот, односно активности околу реконструкција и санација на старото училиште, каде што ќе обезбедиме дополнителни простори за кои што и онака ги имаме во недостаток за потребите на сите граѓани на општината Росово. Во тек е изработка на проектна документација за улици во околу 2,5 метри, односно 2,5 километри низ Росоман и Трстеник и останати места. Во овие исто така проектни документации спаѓаат и проектни документации за изградба на канализација. Почитувани присутни, Општина Росоман со својата местоположба е интересна за инвестирање на странски инвестиции, меѓу која и германската Sinceritas, која пак ќе овозможи дополнителен економски развој и дополнителни шанси за вработување на околу 340 нови вработувања во прва фаза, а подоцна се надеваме дека тој број во втората фаза ќе биде уште поголем. Во тек е и реализација на изградбата на патната делница Градско Прилеп, која минува низ нашата општина, со што се пред се се подобрува безбедноста на патниот сообраќај и можноста за уште поголеми инвестирања и бизнис остварувања во нашата општина. Се отвараат и европски перспективи за нашата општина преку имплементација на многубројни европски проекти, како што се отварањето на ИПА фондовите, кои што европски финансиски средства се ставени на општината за реализација на многубројни капитални проекти. За таа цел на нашата општина е потребно зголемување на капацитетот од млади, едуцирани, но и компетентни стручни лица и квалитетни кадри за успешно аплицирање, спроведување и имплементирање на европските бизнис проекти и отварање на евроатлантските перспективи на нашата општина. Почитувани присутни дами и господа, би сакал да ви се заблагодарам на сите кои дадовте свој придонес за реализација на многобројните проекти. Многобројните досегашни и идни и општински проекти, било со своје директно учество во нивната реализација или со добронамерните критики и обезбедената поддршка од ваша страна. На крајот би сакал да ја искажам и потребата на една друга димензија, нематериалната, туку духовната, солидарната и хуманата. Можеме да градиме улици, патишта, колку што сакаме, згради и објекти, но пред се и над се, да се почитуваме меѓу себе, да им подадеме рака на немочните, незаштитените, односно на најкревката група на луѓето во општеството. Верувам дека во 2019 година заеднички ќе продолжиме да ја градиме европската перспектива во економски стабилна и независна општина со транспарентна и одговорна власт, со среќни и задоволни граѓани. На крајот, еве се ближи Свети Никола, на сите оние кои што слават Свети Никола, им ја честитам славата. На сите граѓани, бидејќи се ближи и Нова година, им ги честитам новогодишните празници и Божич. И на крајот, на сите граѓани, им го честитам денот на општината за добро здравје, среќа, береќе, благосостојба, исполнети со добра мисла и верба во себе. Нека ни е среќна новата 2019 година и нека ни се честит престојните Божични празници и уште еднаш нека ни е честит денот на општината.